17 организации упатија итно барање до премиерот Христијан Мицкоски и министерот за животна средина Насер Меджити за спроведување на ревизија на студиите за валоризација на Охридското езеро и Студенчишкото блато. Тие истакнаа дека е неопходно да се финализира процесот на прогласување за заштитени подрачја во консултации со експертската јавност и граѓанските здруженија. Организациите го поздравија повлекувањето на предлог законите за прогласување на Охридското езеро за споменик на природата и Студенчишкото блато за парк на природата од собраниска процедура, но предупредија дека без проведување на меѓународните договори, уставот и законот за управување со природното наследство, правната заштита на овие подрачја останува загрозена. Тие потенцираа дека итното спроведување на препораките на Бернската конвенција и одлуките на Комитетот за светско наследство е критично за воспоставување на ефективна правна заштита на овие уникатни природни локалитети, кои веќе подолго време се во алармантна состојба. Според организациите, ако владата и надлежното министерство не ги почитуваат уставот и законите, правната држава ќе остане само концепт без реализација. Барањето го подпишаа неколку влијателни организации, вклучувајќи Фронт 20, 1.40 и 2 и Центарот за правни истражувања и анализи.